Додека моделите на Тојота во Европа се едни од најскапите, во остатокот на светот не е така. Например, во Индија, марката, користејќи ги собственичките врски, го представи својот четврти модел во гамата кој е ребрендиран Сузуки. Од ова пазарна корист има и двата производителите, но најмногу купувачите. Затоа сведочи и трикратниот пораст на продажбата на Тојота на овој пазар од 2020 година наваму. А тој и понатаму ќе расте, судејќи според новиот модел, наречен Urban Cruiser Tazor, кој не е ништо друго, освен Suzuki Fronks, кој пак самиот е варијација на Grand Vitara. Јапонците ќе кажат дека тоа е сосема поинаков модел, повикувајќи се на бројни факти, од кои најважното е дека посветиле доволно внимание да го направат малку поразличен. Како и да е, со својата должина од точно 4 метри, Urban Cruiser Tazor е најмалиот кросовер во тамошната гама на Тојота, што му дава добра стартна предност. Дизајнерските измени во однос на оригиналот се прескромни, а внатрешноста се разликува само по бојата. Моделот на Тојота е подобро опремен пред се со безбедносни додатоци, но се друго посебно од техничка гледна точка е идентично. Основен е 1,2-литарскиот 4-цилиндричен мотор со 90 конски сили, на кој алтернатива му е 1-литарскиот турбоагрегат со 100 коњи. Целиот овој пакет Тојота го нуди во Индија по цени кои стартуваат од само 9.000 евра.